10. maj 1989 година, членовите на Македонската Хималајска експедиција зачекорија во историјата. Лидже, ај малце тишина, Лидже. Тишина малце. Ајде. На величенствениот, непредвидливиот, гордиот, студениот и наце фантастично бавиот Монт Еверест, се завиори македонското знаме. Тоа попладне се роди легендата. Цел живот на нашиот Димитар Илиевски, на нашиот Мурат, како да беше предодреден за големиот чин со кој собственото име го запиша во македонската историја. Живееше Кусо само 35 години, а тие 3,5 децении најголемиот дел го помина на планина. На пелистерските морени, во другарувањето со облаците и карпите. Годините што потоа следеа диме заедно со неколкумина ентузијасти како него, иако млад речиси се уште деца, покренуваат акции со кои ја заживуваат прилично забрената дејност на алпинистичката секција. Тогаш ги прават и првите чекори во освојувањето на врвови по високи 3000 метри. Ги освојуваат Доломитите, потоа тргнуваат токму кон врвовите на Југославија. 79-та година Диме за прв пат се искачи на Монблан, подоцна го освојува Матерхорн, а во 1981 година пак се качува на Монблан, Матерхорн и Монтероса. Во 1982 година учачини беше во 1986 година. Тогаш како член на првата македонска хималајска експедиција се обидува да го освојат Манаслу. Не успеа заради лошите временски услови. Достигнаа до 7600 метри. Тука во овие хималајски беспатија, во оваа големина, со ништо неспоредлива ракавицата беше фрлена. Димеа не само тој се завети, мора да се освои Монт Еверест. Мора да се искачи на покривот на светот. Се искачи, цели 40 минути се препушти на нирваната, достатна само на предодредените. Го разви нашето знаме, тамо каде што сакаше, на местото,